По повод Неделата на детето, јавната општинска установа Библиотека Искра и оваа година се вклучува во одбележувањето со реализација на програмата „Книгата патува во домот на секое дете“ во соработка со јавната општинска установа Детска градинка „Павлина Велјанова“. По тој повод денеска претставници од библиотеката ги посетија петте клона во Детската градинка „Павлина Велјанова“ и на дечињата кои ќе учествуваат во програмата им доставија сликовници кои се обезбедени од библиотеката Искра. Цел на програмата е да се поттикнат најмладите да ја развиваат љубовта кон читањето и кон книгите уште од најмлада возраст, тргнувајќи од бројните истражувања и сознанија дека читањето уште од најмлада возраст го развива когнитивниот, влијае на когнитивниот, емоционалниот развој, исто така ја поттикнува фантазијата, љубопитноста кон околината кај најмладите, а исто така и влијае кон развој на креативноста. Денеска беа посетени сите пет објекти на детската градинка, беа доставени сликовници кои што ги обезбеди библиотека Искра до секој учесник во програмата, тоа се 80 деца кои што се дел од воспитно-образовниот процес на големите групи на градинката. Истите со радост ги прифатија, ќе ги носат во своите домови, ќе имаат можност заеднички да ги читаат со родителите, да разговараат за мотивите кои што се разработуваат во истите, како што се другарството, трудољубивоста, понатаму почитување на другиот, и импресиите од истите ќе може да ги постават на цртеж, што ќе ја збогати библиотеката со изложбата која што ќе биде поставена. Истата програма се реализира со следење на мерките за заштита од COVID-19 и препораките на Меѓународната федерација на библиотечни организации. Програмата „Книгата патува во домот на секое дете“ се реализира пета година поред, а завршува со изложба која ќе биде отворена во просториите на библиотеката. Настанот се одржува со почитување на мерките и протоколите за заштита од COVID-19.